Дали автокефалноста на МПЦ треба да се плати со амнестија на Вранишковски? Ја мислам дека не би требало. Ако правел криминал, треба да одговара кој секој. А за друго, веќе политички, тоа веќе игри се таму. Слушајте, криминалот не треба да се помилува, не знам дали е криминал, дали е криминалец човекот, не знам. Не можам ништо да кажам посебно, а дека автокефалноста треба да се признае, треба. Па не знам, зависи тоа, они би требало да одлучат, да видат. Тоа ние не можеме да одлучиме за таа работа. Нели, судството работи независно од верските религии. Тука е стварта малце деликатна и стварно тоа е да се одлучи малку тешко. Не знам што би кажал друго. А би било фино да се признае автокефалноста. Не знам, не ме интересира. Знаеш, увек. Увек треба. Затоа што е добар. И за свака час. Мислам дека не е, поради тоа што баш убаво изјавија од МПЦ дека до сега тоа било прашање на црквата исклучително, нели, како сме секуларни и ние и Србија, некако ми е несериозно да одеднаш претседателот, онака помалу шеретски, да кажам, насмеано, донесува одлука, значи, да он може тоа да направи, да би се, значи, лично да кажам дека некако не ми е сериозно, мене. По мое не треба, затоа што сепак треба да си стоиме на своето јас. Значи, ние сме донесле одлука дека Вранишковски, уствари не ние, него судот, дека е виновен и треба да стоиме на тоа дека си останува виновен. Доколку ние го повлечиме тој наш исказ, значи самите се деградираме, самите не стоиме на зборот на она што сме го рекле. Македонската православна црква призната е многу 67 година уште. Мислам би требало се она како што треба. А доколку Србите реагираат, тоа е сосем нивна провокација тоа, Македонската православна црква. Не. Ја мислам не треба Враничковски да се меша во тие работи. Не, не треба. Апсолутно не треба, затоа што сметам дека тука тоа е уценување на некој начин. Плюс тоа, тој човек не требаше да оди да бара друго место да биде член. Ние ги знаеме српските, грчките и бугарските цркви, знаеме каква е нивната намера со нашата црква. Така да он го отежна проблемот. И ми се чини, ја не знам и кога би не признала српската црква, што би он работел. Да се врати назад, не верувам дека луѓето ќе му веруваат. Тоа значи поново да работи кај српската автокефална црква. Дозвола, ослободување, не знам што, условување, не доаѓа во обзир.